Как? Сенор, сине баба е. Кој е тука плочките да ги видам? Кој ги не Овие ја ги бени са повеќе за вашиот салон горе. Овие за долниот салон. Значи, овие да скоро наши пари. Колку рече се овие кои да помжи? Овие 645 денари. Без попуст, а со попуст, ми реков, 530, значи, од 145 на 515 денари. Реам 15 бакс, пермитава, окей? Окей, одиме. Овие, значи, for the lounge, upstairs, this for the downstairs, баба. Окей, одиме се за патрибур. I reckon this is for your bathroom because you don't want the black and white. This is roughly same, 15 bucks per meter. You waited the borders downstairs. Okay. Се пак ти мене калас баба. Че го навар шелер рапави. Алдар дис, че рапав. Испупчен. Испупчен од. Амка, I want this colors. It's up to you too. This similar cost roughly 15 to 20 bucks per meter. Babaş, kaboya göre mi? This is only the price that I come and check it. We put the same thing. This is yellow color and yellow size. The price all same. This is another one. Versace. So, no, this is the Versace. Vai tudo bom lá, que já deve ter sido mais. Se não vai chocar aí a ideia, não é? Esse é o Alamans. Esse é o Alamans, too. Esse é um pouco mais cheapas. Esse é para o floor. Okay, this is for the steps for inside. We go to the second store from lounge to upstairs. This is rough, not for the safety reason. Got too many colors. No problem for that. This one for the outside for the balcony. You see the borders too. Тоа мајсторот ви го прави со бордурите. Тоа мајсторот ти си го направи. Не, јас ќе кидам со него, ако не денес, утре 100%. Така тие кошулици да праца не може да застане. Утре ќе дојдат, ова време дојдат. Нема проблем. Ама тие ќе ми ги оставиш до утре, тие црвените, сигурно. Са јас, лучето ќе пуште веднаш на имајл, ќе ги добиат веднаш. Добро сега, ова има на овие. Ова е за купато, не ли на копне? Не. Ами овие овде ќе сливнате нешто за купање. Не, ти ги сликнаше. А рече за двете купатила, таа што да, да, ма, да, да, точно, ама повеќе стиќа ако е... А, да, ако да, се свија тоа. Са, јас ги бени са теза, не знам, па тие што ќе видат. Ева, this is sign for the bathrooms.
Ти е друго мистер. Те макиот че тој малце слабо. Тега невестата сака таа на црно бело. Па знаеш кој куча не невеста не зема. Ти знаеш од друг пат. Таа е подна. Значи ти е комплетно. Да, че ти е оно, ви тој ше. Да, подна и дзиди. Кај гледаме те дзидите, повајате шо веја првите. Тука? Ви снимавте ли ви? Не. Бин море? Шт! Една шаја? Не, не оба, е нема. Е нема. Таа пред мен. Пред неа, пред неа таа. Лали? Е ова. Еме и таа и ова чест имаме. Ти моментално нема од таа, ќе треба да чекате, да? Ќе чекаме, не е проблем. Еве се едно дискава тук. Ја ваше чело се чекаре. Се не обказа мар, чок боја дал. Не бувам, че се караги деци. Те му нареда. Будеш до кара. Будеш шеј. Тама паркет, не чек се, но мага би те боја. Унида, унида. Извини. Зашо извини, па тоа пари давате, не може така обозна. Таа за мене сега ќе за видов за мене, за мојот окупат. Еднаш се прави, може пословено и два пати до ето да снимат. Готово? Ајде, ми да. Ја, вие мене ми се малу. Си нем виде кара, чек се ши вода си дали кара чеком, не да рапа. Па да мара. А уше едно две тупа, мисто не готу. Да, обие, обие, обие. Не, обие. Не, обие ми се. А че го нареда. А ве сте овара, овара. Бурна, бурна, да, аста бурна. Двете си истата плачка, различна е апликацијата само. Да, да, бордата, бордата е. Со ја оваа башка, оваа пулбота. А тие ги стима пе со бот, со едни златна боја шо ги видиме, кај ве? Златна. Ма ми там познате на боја. Со парика. Седи на бордата му беше. Таа тамо да не беше, но таа не ги видиме. Тука не ги видиме. Златна бордура. Сега, че ги видиш? А, да, е, еди овде. Овде, овде. Така, лепо е ваше овде. Да, е. Чек се, чек. Овде? Не, не, не. Не знам кај ги много видопис. А, да, е, овде. Кај да сам ги е ваше овде. Е, овде. Е, овде. Овде. Ајмо не да мислиш, ако да речиш, чок правти на овај стеја кај. Чек масен чикаджа, лога, да? Јас сум шеф, ти наша. Јо, веќе ми чини. Чарајте, чарајте. Не, веќе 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 чарајте. Не, Ромео беше 7 булари да чекарува, са беки 7 от мен, 7 булари. Не, горе на лазер, така си е 2 на хрена. Деки бе. Обично. Кажем обично дека е ова. Ай, види ги тие тамо со хидромасажери. Не, ова е хидромасажери, вие се не, заходи се дека мала вода. Зи. Ова е колко ти е комплет? Ова е 25500. Со суместени? Ова не е монтажот, ова башка си е. Само... Они да чек, они гледик ще реда би се. Не ще да гледи. Имаш и ова полукружна кьош? Кружна, да, е би зал. Да, е 90. Че ги стикаме и твете, тука сме, тука е камерата, не бъде. Сем бъде да чек. Чекай, чекай, не чекай. Чекай, чекай. Е, ще ми дори бъдем комплект, че те разправя. Дори комплект, че. Ти че бъдем, че бъдем, че бъдем, че бъдем. Те бъдем, дори комплект, бъдем. Това, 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 това. Джакузи. Радио или барабар? Музика, пуштай. Да, слушай музика и да се... Да, да се хъпа. И телефон има. И телефон? Ааа... А не стоя го не фаниш? Не, пак е си, ајче. Пате, вас... Версаче. Версаче ева, версаче. Това е версаче. Така?
Ja sam sad će si natišao Baraša. Ja ti kompletova. Samo pušti parite, ne, tu kasme. Ađu ti aga znaj da krši da popravi pa, pa kruši. Pa će, što ti rekao? Da, ja se zvore, ti rekao se sada? Da, da. U Evropi, pa ti, opet ću dati ti. Ne, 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 Je, da. Zaista će te onda pušiti nego častite tamo. Da. Trebamo da dođete sve tu kada dođemo. A gospode, 14. Ja vam kada se jedno, evo je se za pil, for the outside, for the Balkan. Like, but the memory done from outside. But you got different colors, but this size, you see. Check one day, check one day. Check with two. I want to know what I'm doing. I'm going to check this out. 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 I'm going to check Да, не, тие се појавили. Јас сум сам. Ја имам постојано мамо да кажу се. Ја се за пациенти повеќе. Да, јас ги намостам. Ја имам. Чекајме. Аха. Сенур. Баба му овие сефти на многу 52 квадрат. У Маску и мита 50 евро. На this one this. That and the other one too. Okay, all done. Може така еден дел. Еден дел, лака, лист, лидена. Окей, пала много. Пала и вас. Утре со Господ напред, тука смо. Цела джири, не мислам да кадаска го завршила тази.